буџетите на општините, повеќето трошат по 1% годишно од нивниот буџет за животна средина. Изготвени ли се конкретни програми да се дејствува локално и колку македонската влада е подготвена да ги ублажи климатските промени, какви чекори превзема и колкав буџет е издвоен за 2021 година за таа намена? Многу е тешко да се квантификува од прва колку пари е потрошено. Зашто? Затоа што станува збор, уште од самава дискусија е јасно, за многу интерсекторско прашање. Значи, од една страна има студија, повторно ќе упатам на нашата страница, за примени и дадени средства. Многу е полесно да се квантификуваат примените средства, согласно обврската од Парискиот договор на развиените држави да финансираат во помалку развиените и неразвиените. Меѓутоа, она што кога станува збор за буџетско финансирање, треба да се воведе и работиме на тоа, на климатски тракинг. Да секоја акција биде квантификувана во колкав процент, пазете, во колкав процент придонесува за намалување или адаптирање кон климатските промени. И тука, ако сакаме да одиме во најширока смисла на климатски промени, станува збор за анализа на целиот буџет.